Екипата на женскиот кошаркарски клуб Баскеткам од Македонска Каменица го освои четвртиот трофеј во Купот Благој Георгиевски Буштур, откако во финалето ја совлада Крива Паланка со 74 наспроти 68. Во спортската сала Кирил и Методиј во Македонска Каменица, домаќините одиграа сигурен натпревар и ја имаа контролата врз резултатот. Овие девојки се шампионски и знаат како се игра на вакви натпревари. Пред се сакам да им честитам на залагањето од еден до последен, кој што го дадоа максимумот на терен и на клупа. Благодарност до публиката во Каменица, која што ни даде поддршка и кога паѓаше резултатот, градот Каменица, честитки за организацијата, се надевам дека и во иднина ќе биде исто на такво ниво и на подобро ниво. Најефикасна кај победничкиот состав беше македонската репрезентативка Ивана Кметовска со 24 поени и 9 скока. Прво сакам да ѝ честитам на екипата на Крива Паланка за одличната игра, фер и коректна игра, ни пружија добар отпор, бога ми се намачивме да дојдеме до трофеот, сепак мислам дека превлада нашето искуство како, нели, поискусни играчи во вакви завршници. Сакам да им честитам и на моите соиграчи, благодарност до публиката што дојдоа во огромен број да не бодрат и се надевам дека и завршницата од ова првенство исто така пехарот ќе заврши во наши раце. Финалето донесе вистинска спортска атмосфера, исполнети трибини и одлична организација, за кои Кошаркарската федерација на Македонија денес упати благодарност. Настанот беше реализиран на високо професионално ниво со одлична логистика, беспрекорни услови за игра и гостопримство, кое уште еднаш потврди дека Македонска Каменица е подготвена да биде домаќин на врвни спортски манифестации. Целокупната организација, координација и посветеност на домаќините придонесоа купот да помине во спортски дух, фер и коректна атмосфера, на задоволство на екипите, публиката и целокупната спортска јавност. Посебна благодарност упатуваме и до градоначалничката на општина Македонска Каменица Соња Стаменкова за нејзината поддршка и личен ангажман во организацијата на овој значаен спортски настан. Соопшти од Кошаркарската федерација на Македонија. На свечената церемонија медалите и пехарот на шампионките им ги врачи и градоначалничката Соња Стаменкова, која го поздрави успехот на клубот и истакна дека градот ќе продолжи да инвестира во спортот и младите. Со новиот трофеј, Баскеткам ја потврди својата доминација во женската кошарка и повторно израдува спортската јавност во Македонска Каменица.